Добро, еве, традиционално, како и секоја година, јас имам честа 11 години подред, по повод новогодишните празници да дружиме заедно со децата од Порака, децата со посебни потреби, каде што заедно во една организација со Дедо Мраз и заедно за... И пред се овие прекрасни дечки од Младинскиот совет овозможивме да заедничко дружење со децата со посебни потреби, поделувањето на пакечињата, го одбележиме моментот пред кој што сме исправени, а тоа е очекувањето дека ќе дојде една поубава 2016 година за сите. Јас сум среќен заради тоа што животот на овие дечиња и нивните родители е секоја година се поорганизиран. Општината продолжува со поддршките и помошите кои што ги има према Здружението Порака. Се надевам дека сите чинители во општеството максимално ќе се вклучат, како би биле овие деца вклучени во секојдневниот живот, заедно со сите други дечиња, и се надевам дека 2016 година ќе се исполнат пред се желбите кои што ги имаме сите ние, а тоа е многу здравје, многу успех, многу берекет и многу среќни моменти во годината што доаѓа.